Секое утро си правам шетанција и тоа во 6,5 сабајле, бидејќи вреди да се продише тој свеж летен воздух. А сега ќе видите како изгледаше паркот во Драчево после викендот. Гледам и не си верувам на очиве. Ми се расипа кефот од прошетката. Колку треба да бидеш неарен во умот за да ги корнеш кантите со себекатонки. Значи, мене стварно не ми е јасно што ти правеле мама и тато на времето па си станал ваков невоспитан билмес. Веројатно се чувствуваш како херој, ама не си. Даската што ти фали, белким ќе ја добиеш како што ќе ти доаѓаат годините. Кадаров со ѓубрево ми раѓа само една инспирација. Да го посетам Бангладеш и да видам дали таму е почисто од овде. Во ред. Се натоваривме во кола со снимателот Виктор и решивме да прошетаме до Сончев град. Сончев град беше замислена како елитна населба на падините на водно со отпиле млеко. Се вози преку Сопиште. На кружниот тек вртите кон Нерези, стигнувате до Сончев град и таму заклучена капија. Добро, во ред. Ајде сега да провериме дали од тука можеме да стигнеме до средно водно, како што беше идејата Сопиште да се поврзе со средно водно и Нерези. Не може. Причина? Свлечишта, одрони на патот, камења. Овој пат во должина од 4,5 километри чинеше само 7,5 милиони евра. Джабе фрлени пари, ама не може да си играш со планина. За тоа требало да се мисли пред да се почне со глупирањето. Кога сме на оваа тема, да ви раскажам една смешка. Пред да почне да се гради никогаш изградениот Сончев град, се ставаат цевки за водовод. Викендашите и мештаните од Горно Сонја се израдуваа бидејќи конечно ќе добијат водовод. Арно, ама ништо од тоа. Пропадна Сончев град, пропадна и водоводот за викендашите и мештаните. На 8 километри од центарот на Скопје, луѓето се уште се со бунари и септички јами. Се симнавме преку Теферич и тука патот пропаѓа. Добра де здравје. Веќе сме во кисела вода, пред рампа. За ова што ќе кажете? Не да е Боже моторџија да помине, ќе пропадне како гулап во низок лед. Веднаш алармиравме до итни случај, женичката вели, знам, се јавија неколку граѓани, не сте прв. И после 5 часови немаше корекција. Во Мичурин се гради зграда. Камионот бетонјерка ја блокирал улицата, нема кај да поминеш. Така треба, бе, болите патка. Овде требаше да биде факултетот за информатички науки. Го почна грујо, СДСМ го заборави, студентите протестираат бидејќи учат по 100 души по предавалните на електро и така натаму и така натаму. Инаку Финки е најбараниот факултет во државава. Она што ДПМН ќе го почне, СДСМ не го завршува. И обратно, и едните и другите зборат за национално единство, ама тоа се приказни од кои на бебенцата им се полнат пеленките. Од смеа се разбира. Ограда пред влада. Чинеше 700.000 евра. Будимпештанецот ја стави, струмичанецот ја извади, сега професорот пак ќе ја враќа. Ако има желба, нека си враќат, шо? Има желба? Имаат сила да работат, мада имаат милион други работи кои би можеле да ги работат. Не требаше да се вади таа ограда. Оградата си беше добра. Само господинот, бивши премиер Заев, сакаше се да биде отворено народот да иде слободно во влада. А што направи, кој влезе во влада, никој не отиде. Владата личи со ограда. Да, а и си има врата од кај да си влегува народот кој сака да влезе. А куќа без балкон и без ограда не бива. Оградата се враќа пред владата. Дали сте задоволен со тоа? Да. Задоволен сум 200%. Ако немаш авлија, дома ќе ти влезе комшијата. Така? Така и владата, треба да има авлија, да не влезе некој. Кој да влезе? Некој ќе влезе, некој багамонт, некој шалавајќе да решемо. А ја сум да се вратите. Беше убавина. Ќе вратат, знаат дека се прљави и се мора да ги заштити нешто. А мислите дека новата влада се плаши и заради тоа ја става оградата? Да, да, да. Иначе Заев го тргне, пошто не тера на Европа. Овој се иде против Европа и ќе стаи заштита. Добро, оградата ја расчистивме.
пред пар денови се прошири муавет дека во пензија мажите ќе одат со полни 66, а жените со 64 години. Опа, бато! Гласини си, ама може да се оствари? И па, ако де? Многу се години, да. За работник, да, многу се. А за службеници може не, а за работник многу е. Јас сум сега тука приближно иде за пензија. Колку години имате? 62 ќе правам уште малку. И уште 4 да ми се продолжат, тешко издржливо. Кој работи да вака други работи потешки, малце, потешко. Што работи? На пумп. Значи до 66 тешко? Тешко. Е, па, сега покос да не може да работи на 70 години, да се влечка по на машина. Ама до 66 може? 64, 65, тука, ама 67 много е више. Тоа е претерано. Мислам дека е претерано. Не е добро. Не е добро. Много е да се работи до 66 години? Но. До 50 не треба повише. Но колку? До 50. Е, да бе, до 50. А фондот што е празен? Нека ги вратат парите. Кој да ги врати? Тој што ги украде. Тој што ги украде, нека ги врати. Овде се носат милиарди. Нека ги вратат назад. Мора тоа да се одговара. Они предизборно ветува одговорност, одговорностите ќе лежат. Нека лежат. Ние се во време све допринесувале, па не може се они да го зголема стажа само заради тоа што фондот е празен. Нашиот пензијски фонд е многу ми е дупка расширен, како некоја растина да ми прости. Извинето, следува последното прашање, ама пред тоа да апнеме пинџурче. Да ве прашам, што сте си направили ова пинџурче или што? Ева да го видиме. Ева го пинџурчето. Леле. Мириса. И што убаво мирис. Тазе. Абе, земи и јади. Нека вие на здравје. Па и вие да имате здравје. Па добро, еве. Еве го. Фала ви многу. За срце ќе ти се фати. Господи. Дај и на детево. На кој македонски политичар би му дале половина килограм крв? На председателката. На Гордан? Да. Ако ви има потреба, еве на господин премиер Мицковски. Без размислување за него во секое време. Би му дал. Верувам во неговите идеали. Гордана, да. Дали на Филипче би му дале пола кило крв? Не би му дала, затоа што беше тој еднаш на функција, пак сега гледаш, пак се пика. Така? Си го избра? Си го избра, така е. На никој. На никој, да. А тоа е скржаво? Скржаво е, меѓутоа ќе дадам крв кај што треба, на право место. А на политичар не. На еден мисовски да му дадам, кој од клупа го однесе во собрание и у пензија ќе иде. Да го взимам за пример. Добро, на Филипче? На Филипче, ќе најде он, ќе купи. Крв? Крв ќе купи, да. Доволно пари има да купи. На Али Ахмети? Не. На ниједен. Зошто? На ниједен. Јас сум крводител 60 пати од Југославија. Никој не ме ферма по амулантиве. Нека плати, па клати. На времето, пошто таа крв имам ја нула, тамо не знам шо, ми се јавија од Арама, ми се јавија. За време Југославија, тој имам 30 години. Во вика ме зема дома со джип, менда со таму дадал крв, ме надава ме напива, како господин. На Зоран Заев сам. На Зоран Заев? Да. Зошто? По подобар е од сите. Да. Али Ахмети би му дале ли? Не. Чекайте, вие сте албанец? Да. И на Заев би му дале, на Ахмети не би му дале? На Ахмети не, а на Груби да. А, посимпатичен ви е Груби. Аха. А на Таравари? Па и на него би му дал малце. Сега за сега на ниједен. А, би дал на Гордана, на председателкава, би дал на Филипче, би дал на Мицковци Котриви. Па и на Заев човек се, тоа било што било поминало, на секо би дал. На Али Ахмети? Имам дајано на еден од албанците, ама не беше политич. Добро, дали би му дале крв на Али Ахмет? Би му дал, зашто за човек сега се што во животот правил, правил само сега би дал, секој му би дал. И ептен за крај, го прашавме трговецов како му оди бизнисот. Што најмногу се продава? Кокаин. Што најмногу се продава? Кокаин. Кокаин? Тоа се бара највише сега. Ајде. Јас прашувам за кајси, за диња, за кокаин само, ништо друго. Епа толку. Поздрав.